Денес започнува изградбата на еден од најпосакуваните проекти тука во централното градско подрачје, а тоа е изградба на пешачки мост по барање на сите жители кои што живеат во населбите Чачорица, Тапани, Корзо, Рит и така натаму, и централниот дел на градот, изградба на пешачки мост кој што ќе ја поврзува улицата која што врви покрај музичкото училиште со Врбенско мало. Ова беше предвидено во програмата, комуналната програма на локалната самоуправа за 2017 година. Средствата се комплетно издвоени од буџетот на локалната самоуправа во висина од милион и пол денари. Денес само го означуваме чинот на започнување на изградбата и поставувањето на овој мост, а за две-три недели ќе биде и комплетно завршен, во средината на август ќе можат граѓаните да го користат. Ова е втор таков пешачки мост кој што се гради на градската река. Понатаму исто така имам изградба на пешачки мост на градската река на потегот помеѓу кеј 4 јули и Стара автобуска, меѓутоа после пробивање на улицата што врви покрај река, и исто така Трајко Николовски пешачки мост кој што ќе ги поврзува Жабино мало со Сточен пазар, кој многу ќе користи за учениците кои ќе учат во новото основно училиште. Имаме направено реконструкција исто така на уште два моста, тоа е мостот кај Старата автобуска и мостот кај основното училиште Кочорацин. Нареден капитален проект кој ќе биде еден од најголемите проекти реализирани во областа на инфраструктурата во самото централно градско подрачје, покрај влезот на градот кој што се направи со средства од Светска банка, влезот, значи, на потегот од Лукойл до кружниот тек кај Солидно. Сега оваа година, во текот на оваа година ќе започне и изградбата на исто така Булеварска улица на потегот од Солидност до Плетварец со комплетно проширување на мостот Табана, кој ќе прерасне во еден преубав кружен тек. На наредната седница на Советот ќе бидат докомплетирани документите за кредитно задолжување од Светска банка. Тоа ќе помине на наредната седница, за да во текот на годината започне и реализацијата на овој долго очекуван проект. Прилеп има направено многу во однос на инфраструктурата и со сите овие проекти кои досега ги имам реализирано, се во тек на реализација или во идна реализација, Прилеп е еден од најдинамичните градови и општини на ниво на Република Македонија. Еве, согласно програмата за комунално уредување 2017 година, продолжуваме со поставување на ова мовче, кое беше по барање на сите оние жители што гравитираат во овој дел, а тоа се најдува на продолжение од улица Орде Капецот, пред музичкото училиште. По пат на јавно наддавање беше избрана фирмата Монтинг Инженеринг за проектирање и изведба на ова пешачко мовче, кое ќе биде во челична конструкција со должина од 24 метри и ширина од метар и 80. Интересно за ова мовче е што беше предвидено и поставување на стилизирана ограда и канделабри во стилот како што е оградата и куќата на Бектешовци, меѓутоа и како околните мовчина што беа направени во исти стил. Мислам дека за негде 30-тина дена ќе биде комплетно поставени стопите и поставен мостот, така да овој дел од градот ќе заличи уште повеќе со еден убав урбанистичко-архитектонски објект.